Zurla. Zurlata е народен дувачки инструмент, направен од оревово или сливово дрво. Зурлите исто така се користат во народната музика од земјите во регионот, особено Ерменија, Бугарија, Хрватска, Турција, Азербејџан, Ирак, Курдистан, Грција, Асирија, Иран, Израел, Афганистан, Албанија, Босна и другите кавкаски земји. Името Зурла дошло преку турскиот збор Зурна или Сурла, кој потекнува од персискиот збор Сурна. Сур значи прослава и нај значи кавал. Се состои од два дела, конусна цевка и славец кој се вметнува во горниот крај. Зурлата има 7 дупки и една палечна дупка од задната страна, како и издувни дупки при долниот дел, и трска со диск на горниот. При свирање, зурлата се држи со двете раце под агол 45 степени во однос на видното поле. Прстите од левата рака работат со долните 4 дупки, додека прстите од десната работат со горните дупки и палечната дупка. Плесканата трска се става цела во устата, а устните се допираат со металниот диск, кој им помага на образните мускули. За свирење на овој инструмент потребна е техника на кружно дишање. Зурлата има карактеристичен, многу гласен и продорен звук и речиси секогаш е придружувано од тапани. Стандардна комбинација се две зурли и два тапана. Се смета дека зурлата во Македонија е донесена од Блискиот исток, од ромите,